Со полно срце, љубов и топлина, штипјани се подготвени достојно да го пречекаат празникот Архангел Михаил. Пред камерите на М телевизија велат дека предвечерието на празникот денеска е посно, а веќе утре е мрсно. Истакнаа дека вечерва празнуваат оние што имаат слави, а веќе утре оние што имаат имендени. Постна трпеза полна со сарма, кифли, салати, мезе. Благо е храната која штипјани ќе ја подготват за вечерва. Обавезно за славата прво погачата и житото се. Вино мора да има. Запалиле се свеќи? Свеќичка, традиционални јадења се приготвуваат, ако се погоди посно, постни сарми и постни салати, мезиња, постни кифли, се е присутно, се е благо, обавезно, баклавата е тука. Обавезно. Масовно се посетуваат храмовите, исто и домовите се спремат, многу е почитувано. Запалам си свеќички, за кој, нели, имаме и умрени и живи. Ова се кој си има роди, кој сака, слободно се, не, може, може. Да. Славите ли се? Славиме. На син ми е именден и така. Вечерта е посно, а утрето е мрсно. Па може риба, гравче, постна сарма, се може, како? За овој празник секогаш од претходно треба да се тргне нешто на страна, за да се пречека празникот како што треба, додаваат анкетираните. Абе, и кој има, има нешто, кој си слави, и тоа е да се снајдеш. Важно традиција е да се слави. Тоа не гине тоа. Ангела слава, да, тие се. Снајдат се од секогаш и сиромаштија е било, итри, паметни, штедливи, најдат за тај ден и за тај празник, испочитува се. Па сега колку има. Значи, ако нема, малку поскромно, ама важно, празникот треба да се бележи. Пред да го создаде материјалниот свет, земјата, небото, ѕвездите, човекот, Господ го создал духовниот свет, ангелите. Ангелите се духовни поради тоа што се невидливи, тие се Господеви гласници, ги пренесуваат Божјите заповеди, поради тоа на фреските се претставени со крилја.